20-дневната кампања за претседателските избори започна денеска. ВМРО-ДПМНЕ и Ѓорѓе Иванов традиционално кампањата ја започнуваат од Охрид. Штабот на Иванов планира митинзи и средби со граѓаните во повеќе места од државава. СДСМ и нивниот кандидат Стево Пендаровски стартот на кампањата го најавуваат со конвенција во Скопје, а потоа продолжуваат главно со средби со граѓани, митинзи и активности по социјалните мрежи. ДПА и кандидатот Илјас Халими главно ќе одат на средби со граѓани, на средби од врата до врата, без организирање на големи митинзи, освен почетниот во скопската населба Чаир. ГРОМ со кандидатот за претседател Зоран Поповски стартува со митинг во скопската општина Карпош, со позитивна кампања, без напади по противниците и без употреба на говор на омраза. Според изборниот законик за изборна кампања се смета јавно собирање и други јавни настани организирани од страна на учесникот во изборната кампања, јавно истакнување на плакати, видеопрезентации на јавни места, изборно медиумско и интернет претставување, дистрибуирање на печатени материјали и јавно претставување на потврдените кандидати од надлежните изборни органи и нивните програми. Ова се петти избори во Република Македонија во кои граѓаните одлучуваат за изборот на претседател на државата.